Камафа е во плео фазата во која ќе разигрува за Пласман во првата македонска футсал лига. Во последното 14-то коло, Кочанија солада екипата на Рудник Саса на гостувањето во македонска каменица со резултат 1-5. Останати резултати, Овче Полестојако 3-6, Хедис Фифи 10-10, а надпреварот Куманово Гемиджи заврши со службен резултат 3-0 за гостите. Куманово е дисквалификуван поради непојавување на теренот второ коло во низа. Во плеофот се пласираат Цико, Хедис, Фифи и Кочани. Цико како пласиран со 34 бода, Хедис како второ пласиран со 32, Фифи заврши на третата позиција со 25 бода, а Кочани како четврто пласиран со 22. 15. коло во женската фудбалска лига. Кочани ја совлада екипата на Речица со резултат 11 спрема 0, полувреме 6 спрема 0. Стрелци на головите за Кочанскиот праволигаш беа Спировска во втората и 29-та минута, Веселинова во 14-та од пенал и 88-та, Салихи во 19 25-та, 64 и 67-та минута од пенал, а по еднаш болистата на стрелците се запишаа Кокаловска, Георгиева и Симонанчо. Еднина са го декласираше бранителот на титулата и сезонава најголемо разочарување во женската лига Билянини избори. Конечниот резултат во Охрид 14 спрема 0, полувреме 6 спрема 0. Во листата на стрелците се запиша Георгиева со 5 погодоци, Николова, Тодоровска и Брахими по 2, а по 1 гол постигнаа Танасова, Мирчевска и Стојанова. Жавака Кочанија предводи табелата со 42 бода, пред Иднина со, со 39, Тиверија и Статов е трето со 36, Борец е четврати со 26, пети се конзоли со 24 бода. За учинокот да биде комплетен, Вигендов се погрижија о Согово и Иднина С, кои со сигурни победи ги израдуваа навивачите. 15-то коло во третата лига Исток, о Согово на Никола Мантов славеше над Карбинци со 5 спрема 0, 1934-та победи на гостувањето во Радовиш против Плачковица со резултат 1 спрема 4. Надпреварот Трудар Чешиново не се одиграа, Стибој Баби ремизираа 1 спрема 1, Беласица го декласираше работник Джума Илија со 7 спрема 0, Траканја и Каменица Саса одиграа миролјубиви 1 спрема 1, Прегалница Голаки напредок Здравија Радово не го одиграа надпреварот. Беласица води со 40 бода пред 1934 со 37. По 27 на третата, односно четвртата позиција имаат Осогово и Напредок Здравје Радово. Екипата на Баби е петопласирана со 24 бода, колку што има и Брегалница Голак на шестата позиција. Во кошаркарските лиги во М18 Баскет Дино победи на гостувањето во Скопје против Вардар 2 со резултат 71-77. Кошекарите на Сашко Лазаров доминираа во текот на целиот надпревар, а во еден момент има предност од 19 поени. Во М14, Лирија Баскет Дино 67 спрема 54, а Дебакол доживеа тимот во М16 на гостувањето во Кавадарци. Фени Индустри Баскет -Дино, 83 спрема 39.